Во ова видео ќе решаваме задача каде што треба да утврдиме кој е двоцифрениот број, така што производот на неговите цифри е одреден број и имаме дополнителни услови во задачата во однос на цифрите на тој број. Односно, ако треба да најдеме двоцифрен број со конкретни цифри, она што, конкретни цифри x и y, прво нешто што може да направиме е да ја запишеме општата форма, или ќе запишам тука општа форма на двоцифрен број. На двоцифрен број со цифри x и y. Општата форма е 10x плюс y еднакво на, тоест 10, се извинувам, 10x плюс y е општата форма на секој двоцифрен број. Од тука сега може да запишеме на некои работи. Ако цифрите се x и y, а знаеме дека производот на цифрите е 20, тогаш x по y ќе биде 20. А она што го знаеме дополнително е дека при делење на тој број, односно тој број е 10x плюс y, неговата општа форма е таа, со збирот на неговите цифри, односно x плюс y, се добива количник 6. Она што го добиваме тука е равенка со систем од две равенки со две непознати. Може да го досредиме ова. Тука ќе имаме x y еднакво на 20, долу ќе имаме дека 10x плюс y еднакво на 6 по x плюс y. Ако досредиме уште повеќе понатаму, ќе имаме x по y е 20, 10x плюс y минус 6x минус 6y еднакво на 0. Продолжуваме со средување, тука ќе имаме сега x по y е 20, 4x минус 5y е 0. Сега може една во однос на друга променлива да замени. Односно, тука ќе имаме x дека е 20 врз y, па ќе добиеме дека 4 пати по 20 врз y. Сега 20y го заменуваме на местото на x во долната равенка, минус 5y еднакво на 0. Ако помножиме со y од двете страни, ќе добиеме 80 минус 5y на квадрат еднакво на 0. Од тука добиваме дека 5y на квадрат е 80. Y на квадрат, тука е 80 делено со 5 или 16. Имајќи го предвид ова, добиваме дека, ако знаеме дека y на квадрат е 16, а y тука е 4, 20 поделено со 4 е 5, односно x на квадрат од тука е 25. Па може да заклучиме од тука дека y е, односно x е 5, а y е 4. Односно, првата цифра е 5, а втората е 4, па од тука бараниот, запишеме тука, бараниот двоцифрен број Бараниот двоцифрен број е 54. Односно овој број, збирот на, се извинувам, производот од овие две цифри е 20, а притоа кога ќе се подели тој број со збирот на неговите цифри, се добива количник 6.